От 1 септември учениците от основните и средните училища се враќаат в училишните клупи. Поголем дел од нив несомнено ќе кажат дека летниот распуст траат премногу кратко и дека би било подобро доколку се продолжеше за уште неколку денови или недели. Но во споредба со времетрајањето на летните училишни одмори во другите европски земји, македонските ученици не би требало да се жалат затоа што токму нашата држава е една од оние во кој летниот распуст е со најдолго времетрајање. Европската комисија минатата година излезе со извештај за организацијата на учебната година во сите европски земји. Извештајот се однесува на училиштата од основното и од средното образование. Според него, може да се заклучи дека учениците од Јужна Европа имаат најдолги паузи за време на летото. Италија е земјата во која времето помеѓу крајот на едната и почетокот на следната учебна година е најдолг. Така, учениците од оваа држава минатата година имале 13 слободни седмици пред повторно да се вратат во училиштата. Со една недела помалку, односно со по 12 седмици, на врвот на оваа листа се и Грција и Португалија. И Македонија е сместена во оваа група. Како и минатата, така и оваа година нашите ученици имаат летна пауза во време трајање од околу 12 недели. Годинава, бројот на денови од летниот распуст, кој почна од 11, а завршува на 31 август, изнесува 82. За разлика од нас, државите како Велика Британија, Данска и Германија ги имаат најкратките летни училишни одмори. Во овие земји, распустот за време на летото трае само 6 недели или на половина од нашиот. Неколку денови повеќе имаат учениците во Норвешка и Холандија, со вкупно 8 седмици летна пауза. Но од друга страна, токму државите како Велика Британија, Холандија, Данска и Германија, кои имаат најкратки летни распусти, се сметаат за земји со најдобар образовен систем во Европа. Во повеќето од европските земји, новата учебна година започнува на почетокот или средината на месец септември.